Is to look a little bit more about what we can learn about servant leadership from Jesus. Она сега на која што ќе се осврнеме е од примерот на Исус, да видиме што значи духовно, односно водство, што е служителство, што почнува од служителството. When I've been doing some teaching for Prime, the education charity, кога ги осмислував поучувањата на нашата организација Prime, if we're teaching in a university, they often want an academic background to what we're teaching. Кога осмислувавме предавања за универзитети, нивното барање беше да имаме историска позадина, односно факти со кои што ќе го поддржиме, сака малце академско да е нашето поучување. And I found it really interesting that in the USA there is a growing academic secular body of knowledge about servant leadership. И она што ме зачуди мене, што открив дека во Соединетите Американски држави постои одредена голема група на академци кои што се секуларни, не се верници, меѓутоа се заинтересирани за духовното водство. So people are rediscovering what Jesus did 2000 years ago. Во суштина луѓето сега повторно откриваат што направи Исус пред 2000 години. And they're calling this being at the forefront of leadership. И сега тие дури имаат и наслов за тоа, да се биде пионер во духовното водство сега, да си на првите фронтовски линии. So as we talk through this, some of the illustrations I will be giving will match to what the literature on servant leadership is saying. И се она што ќе го споделам всушност ќе биде во корелација со некои од цитатите за таквото духовно водство нивна страна. But first let's look at the Bible again. Повторно сега ќе се осврнеме на Библијата. If we think about Jesus and servant leadership, there's a way in which, and it's already been mentioned today, his exercise of authority and his servanthood. Она што на самиот почеток од Иле го слушнавме е дека во водството нормално дека е вклучен аспектот на авторитет. Меѓутоа од библиски аспект и сега во корелација со служењето. So we know from Matthew 28 verse 18, when he talks about the Great Commission, he says, all authority in heaven and on earth has been given to me. И кога Исус им го дава, нели, во Матеј 28 глава големото испраќање на апостолите, всушност тој вели вака: сета власт на небото и на земјата ми е дадена мене. So he leads with authority, but he also leads with servanthood. Значи, едниот аспект на служењето на Исус е дека тој ги води луѓето во својот и преку својот авторитет. Но аспектот на служењето сепак постои. So we know from John 6 verse 38, Jesus said, "For I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me." И сега веќе имате изјава на Исус во Евангелието по Јован, 6 глава 38 стих, каде што Исус вели: "Јас дојдов од небото не да ја вршам мојата волја, туку да ја извршам волјата на оној кој што ме прати." So let's just look at a simple example of him exercising authority. Еве еден пример како Исус действува во авторитет. You will recall from the Bible how Jesus goes into the temple and clears the temple of those selling animals and money changers there, and he says, "How dare you turn my father's house into a market?" Се сеќавате на тој параграф од Евангелието по Јован во втората глава од 13 до 16 стих, кога Исус влегува во храмот и ги превртува масите на сите трговци кои што продаваат, нели, животни, и им вели: "Како се осмелувате домот на мојот татко да го претворите во пазар?" So one example of authority. Ова е еден пример за авторитет. And then we've looked at servanthood with how Jesus washes his disciples' feet. И сега другиот аспект е паралелно на авторитетот е служителскиот став, а тоа е дека Исус им ги изми нозете на своите ученици. So he says, "Whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be first must be your slave."
Значи, прочитавме и претходно, оној кој што сака да биде голем помеѓу вас, треба да ви служи, да биде ваш слуга. И оној кој што сака да биде прв, треба да биде ваш роб. So as well as balancing authority and servanthood, Jesus also balances truth and grace. Исус совршено ги балансира авторитетот и служителскиот став, меѓутоа тој совршено во своето служење ги балансира вистината и благодата. So maybe if you could read John 1:14. Јован 1 глава 14 стих. И Словото стана тело и се настани меѓу нас и ја видовме неговата слава. Славата што ја има како единороден од таткото, полн со благодат и вистина. So an example, I think, of how Jesus balanced truth and grace is the account of the woman that was caught in adultery. Еден од примерите како Исус ја балансира вистината и благодата, како нив ги балансира, е примерот кога прелюбницата беше фатена во прелюба. So the teachers of the law and the Pharisees brought this woman before Jesus. Нели се сеќавате, ја извлекоа од нејзината куќа и ја донесоа фарисеите и нивните ученици и ја донесоа пред Исус да ја суди. And they were trying to trick him. Всушност се обидуваа да го фатат Исус во замка. So from the perspective of truth, Jesus knew what the law said. Од поглед на вистината, Исус знаеше што вели законот. So by law, the woman should have been stoned to death. Според законот, жената требаше да биде каменувана. But Jesus showed huge grace. Но Исус покажа благодат. Because he said to the lead teachers of the law and the Pharisees, whoever has no sin can throw the first stone. Се сеќавате како Исус тоа го изведе, кога кажа, тој што помеѓу вас нема направено ниту еден греф, нека се осмели, нека го фрли првиот камен. So he was demonstrating truth, but also grace. Значи, Исус ја демонстрираше вистината, но и во исто време и благодат. And I think a lovely other example of Jesus showing grace is with Simon Peter. Уште еден пример каде што Исус ја покажа на дело благодата и вистината, посебно благодата е случајот со Петар. So we know that Simon Peter denied that he was a follower of Jesus on 3 occasions. Знаеме дека апостолот Петар се откажа од Исус дека е негов следбеник. And then we learn later in John's Gospel that Jesus restores Simon. Но подосна во Јован 21 глава всушност ние имаме пример каде што Исус го обновува Петар после стореното дело на предавство. I feel this speaks to me a lot. Мене лично ова многу ми зборува. When people let me down. Кога луѓето мене ќе ме изневерат. Jesus teaches me about the grace I should show to others. Тогаш Исус мене ме поучува за благодата што јас треба да им ја покажам и укажам на тие луѓе. So, another aspect of servant leadership that Jesus shows is that he shows humility. Другиот аспект во служењето што Исус го покажа како пример е понизноста. And this links a little bit to what we were thinking about earlier, about natural leaders and spiritual leaders. Ова се поврзува со она што претходно беше кажано, нели, разликата помеѓу секуларен и духовен водач. So servant leaders don't need external recognition of their power and status. Духовните водачи кои што поаѓаат од аспект на служење, нив не им треба јавно препознавање и признание од другите околу нив. And they instinctively assume the role of a servant. It's natural to them. Природно им доаѓа од внатре да бидат понизни. So some examples we can see from the Bible. Jesus often told those he healed not to talk about it to others. Например, еден пример за ова е дека во Библијата е запишано сите Исус што ги исцели, првото нешто што им го кажа е не зборувајте за ова на другите. He didn't want the glory
Не ја сакаше славата од луѓето. So we know from John that Jesus said, I can do nothing on my own. Значи, самиот Исус вели дека ние не можеме надвор од него ништо да It направиме. was the Father that gave him. Дури that самиот power. Исус вели, јас самиот од себе ништо не правам. Правам се што ми вели таткото да правам. And he came not to seek his own glory, but to bring glory to the Father. И самиот Исус изјави дека не дојде за негова собствена слава, туку дојде да го прослави таткото што го испрати. And there's a nice message in... Yes, sorry, I forgot to move it on. I'm seeing something slightly here, but you got the message. Yes, I just like... Okay, we'll move on now to a verse in Philippians, if you could read that. Yes. It's Ќе Philippians прочитаме сега 2, стих од Филипјаните. and it's verses 4 to 8. It does say 3 there, but I think it's from 4. Филипијанс 3. Or It starts with do nothing out of selfish ambition. I think it's verse 4 actually, rather than 3. no, I'm just asking. Okay. So Philippians 2. Yeah, sorry, Philippians 2. Филипјаните 2 од 3 до 8. Не правете ништо од надпреварување или од суетно честолюбие, туку во понизност сметајте се еден друг за поголем од себе си. Не гледајте секој само на своето, туку секој нека гледа на она што се однесува за другите. Имајте во себе истата мисла која беше и во Исус Христос, кој иако е во Божјо обличје, не го сметаше тоа како нешто приграбено, тоа што е еднаков со Бог, туку се лиши сами од себе си и зеде обличје на слуга, станувајќи сличен на луѓето. И откако се најде во лик како човек, тој се понизи сами од себе и стана послушен до смрт, дури и до смрт на крст. So I think this, in this letter, it clearly spells out how we should mirror and reflect our own lives on Jesus's example. Значи, последниот дел од овој пасус посебно зборува како ние треба да го рефлектираме Исус во нашиот живот кога се работи за нашето служење. So we should show the humility of Christ. Значи, ние треба да покажеме ваква понизност како Христовата. If we look at Jesus as an example of leadership, he also shows empathy and compassion. Ако се осврнеме од друг сега аспект на Исусовото служење и ќе го видиме аспектот на неговата емпатија. So servant leaders listen and show compassion. Оние кои што водат со служителски став, всушност слушаат и искажуваат сочувство, сочувствителни се. And they also understand and empathize with others. They're able to put themselves in the shoes of the other person. Поседуваат разбирање за состојбата на другите, ставајки се на нивно место и покажуваат емпатија на тој начин. And I think a nice example of Jesus showing empathy and compassion is when he comforts Martha and Mary when Lazarus has died. Примери како Исус покажува емпатија е неговото сочувство кон Марта и Марија, сестрите на Лазар кои што туку почина. But also when we read the account of the feeding of the 5,000, it starts with Jesus had compassion on them, and Но that's исто why и во he went. примерите што се регистрирани кога Исус нахранува 5,000 луѓе, што се вели таму? Исус имаше сочувство, сожаление за оние кои што го следеа. He was compassionate. He recognized that they were hungry for his word, for his teaching, but they were also hungry for their physical food. Исус препозна дека тие беа гладни за неговиот збор, она што тој го поучуваше, но во исто време разбра дека тие се и физички гладни, бидејќи изодеа толку многу за да го следат. Yeah. Spiritual leaders also, servant leaders also focus on others rather than themselves. Водачите служители секогаш се фокусирани на другите отколку на самите себе. So they put the welfare of others before themselves.
Доброто на другите го ставаат пред своето добро. Ползата за другите. And again, there are lots of examples in the Bible, but the one that I would like to give you is after John the Baptist was beheaded. The Bible tells us that Jesus went to a solitary place. Understandably, his cousin, somebody who had baptized him, who was close to him, had just been brutally beheaded. He needed time on his own. But actually the crowds followed him, and he had compassion, and he healed their sick. Еден од примерите за ова е, откако Јован Крстителот беше обезглавен, секако Исус се повлече на тивко место, бидејќи Јован Крстителот беше негов роднина и истиот оној кој што него го крштеваше во вода. Нормално е дека на Исус му требаше време да биде сам, но и тогаш мноштво толпа го следеше и Исус ги исцели оние кои што беа болни помеѓу таа толпа. So he put others' needs before his own. Сушност, Исус мислеше најпрво за потребите на другите отколку за своите потреби. And he also handled distractions with grace. Исус исто покажа благодат кога луѓето беа расеани и без фокус и внимание. And an example is when he was called and he was on his way to heal Jairus' daughter. Кога беше повикан да ја исцели керката на Јаир, that was an example of when the woman who had a hemorrhage for 12 years reached out her hand to be healed by Jesus. Но на пат кон Јаировата куќа, Исус беше пресретнат од жена која што имаше крвотечение 12 години, која што ги допре ресите на неговите наметки, беше исцелена. So he went to respond to her, and he did so graciously rather than think he had to go on straight Значи, away. Исус, иако беше повикан кај Јаир, сепак на пат, така да кажеме, имаше нешто што му го одвлече вниманието во наводници, но и во тие моменти тој покажа благодат со тоа што таа жена беше исцелена. Не беше фокусиран само на Јаировата керка. And then servant leaders are also concerned with wholeness and with healing. Служителите водачи се фокусирани за внатрешното исцеление и целокупноста, целовитоста на човечкото битие. So servant leaders are concerned with the total well-being of people. Таквите водачи се фокусирани луѓето да бидат целосно обновени. With their physical, their emotional, their social and spiritual wholeness and well-being. Значи тие се фокусирани луѓето околу нив да дојдат до физичка, емотивна, социјална и духовна целовитост. And I think one of the nice examples, a really good example of this from Jesus, is when he heals the woman who had a hemorrhage for 12 years. И еден од таквите примери, прекрасен пример е кога Исус ја исцели жената која што имаше крвотечение 12 години. So you will recall from that account in the Bible of how this poor woman had been physically ill with a hemorrhage for 12 years. Се сеќавате, ова жена 12 години беше измачувана заради нејзината здравствена состојба. She'd spent a huge amount of money on healers, on doctors, and they hadn't been able to help her. Спомнато е во Библија дека таа го потроши целото нејзино материјално богатство на доктори и пак не беа во можност да ја помогнат. Because she had a hemorrhage, at that time she was classed as unclean. И токму поради нејзината физичка здравствена состојба, во тоа време таа беше прогласена за нечиста. So she couldn't socialize with people. Што значи дека тоа значеше за нејзе социјална смрт, не можеше да се дружи со други луѓе. And she couldn't worship and fulfill her spiritual needs. И не можеше да принесе обожавање и со тоа да ги исполни, односно задоволи нејзините духовни потреби. And thinking about how the woman must have felt, she must have felt really depressed. Ја си размислувам често пати како во суштина се чувствувала ова жена. Сигурно се била депресивна. And yet we see through Jesus' healing that he restored her physically, the hemorrhage stopped. Значи, но во овој пример ние гледаме дека Исус не само што не ја исцели физички крветечението престана во тој момент. He restored her socially, she was now clean, so she could meet with other people. Но во исто време Исус нејзе социјално ја ослободи да не биде изгнаник од општеството, затоа што сега можеше да се дружи со други луѓе. He restored her spiritually
She was now able to go and worship. Ја обнови духовно, затоа што сега беше во состојба да принесе обожавање пред Бог. And although the Bible doesn't talk about it, he must have restored her emotionally. Just imagine what it would have been like to Иако have been like Библијата that. не го спомнува тоа, но сигурна сум дека Исус емотивно ја исцели, бидејќи замислете што се случило во нејзиното битие со нејзините чувства и емоции. Yeah. So Jesus was caring for her as a whole person. Значи, Исус се грижеше таја да биде целосна во нејзиното исцеление, обновена целосно. And that's an example for us as leaders to care for those. As we love our neighbor, it's to care for every aspect И of their како life. водачи, тоа е нашата одговорност кога ги љубиме нашите ближни, на таков начин ние да ги обновиме. We also know from Jesus that he was willing to jeopardize himself personally by breaking the Jewish traditions. Исто знаеме дека Исус како служителски водач кој што беше слуга пред се стави себе си во опасност пред другите верски водачи. He was willing to help someone in need because he healed the man with a withered hand on the Sabbath. Исус исцели човек со исушена рака на денот кога не требаше ништо да се работи, на сабат. So he stepped out to do what was right at that time. Значи во тоа време во очите на другите Исус ги прекрши човечките традиции затоа што направи нешто надвор од очекуваното. And then moving on, servant leaders inspire others. Духовните водачи со став на служители во суштина ги инспирираат другите. They inspire commitment from other people, and they persuade rather than command. Ваквите водачи инспирираат во срцата на другите луѓе посветеност и тие попрво, односно, успеваат да ги убедат другите отколку да даваат наредби што треба другите да прават. And then some examples from the Bible. Without commanding them, the disciples followed him. He just called out, "Follow me," and they went. He wasn't controlling them and forcing them. Имаме пример за вакво водство во Библијата. Исус не ги контролираше учениците, само им кажа: "Дојди ако сакаш, следи ме." И тие без никаква наредба од Исус едноставно почнаа да го следат. And people flock to hear his teaching. Луѓе се собираа во мноштво околу него за да го слушаат неговото учење. And in terms of inspiring others, he is an inspiration to us today. И кога се работи за инспирирање на другите, и ден денес Исус нас не инспирира за служење. So his teaching has a resonance. Значи Still. неговото учење постојано одекнува низ историјата на човештвото. So spiritual leaders also encourage others to reach their potential. Духовните водачи со став на служење, служителски став, ги охрабруваат другите како да го постигнат својот потенцијал. So servant leaders are committed to nurturing the spiritual and personal growth of every individual. Ваквите водачи се посветени да го негуваат духовниот и личен растеж кај другите. So some examples from the Bible. И пример за тоа од Библијата имаме секако. Jesus was willing to invest in people others would have dismissed. Исус беше волен да инвестира во другите од кои што третите се откажаа. The disciples were not the religious elite, yet Jesus used them to start his church. Исусовите ученици не беа од елитата во општеството, а сепак Исус инвестираше токму во нив. They were fishermen, tax collectors, Тие беа даночници и рибари. not the teachers of the law. Тие не беа законници. And he purposefully prepared his disciples to take over his ministry. Исус имаше намера во неговото поучување, неговите ученици да ги поучува на тој начин што тие после ќе го превземат неговото учење. And he encouraged people beyond what they felt they were capable of doing. Исус ги охрабри, со намера ги охрабруваше дека тие се способни да продолжат понатака. He asked Peter to walk on the water. Затоа што го повика Исус
да чекори по вода. And when Ова го повика Петар. I'm sorry. Yeah. And when Peter kept his eyes on Jesus, he could walk on the water. Те додека Петар очите му беа вперени на Исус, чекореше по вода. So if we think about how that applies to ourselves, Сега како ова да се имплементира во нашите животи? if we keep our eyes upon Jesus, Ако ние го имаме фокусот вперен кон Исус, he will enable us to do things that we think we may not be able to do ourselves. всушност Исус нас ке не оспособува да правиме нешто за кои што лично ние мислиме дека не сме способни да ги правиме. Yeah. And we were talking about the very beginning about women and spirituality briefly. На самиот почеток Иле спомна во однос на духовноста и жените. Jesus involved women in his ministry at a time when women's roles were very different. Исус во неговата служба намерно вклучи жени, што во тоа време беше несвојствено тоа да се прави. Тие воопшто не беа вклучени во никакви служби и водство. There's I should have put a photo in here, by the Sea of Galilee in Magdala, which is where Mary Magdalene lived. I don't know whether any of you have visited. There's a very beautiful church there. And as you go into the entrance of the church, there's a big circular area with pillars. And on the pillars are the names of the women who served Jesus during the time of his life. So the Marys... Ден денес, значи ако отидете во Израел, не знам дали сте биле таму, во градот Магдала, од каде што е Марија Магдалена, уствари, постои црква во која што има столбови и на тие столбови се врежани имињата на сите жени кои што биле вклучени во службата на Исус. So as you walk round, you see the names of the women that we know from the Bible. И кога ако прошетате околу тие столбови, ќе ги видите запишани сите имиња на жените кои што биле вклучени во службата на Исус. But there is one pillar without a name. Но има еден столб кој што нема изгравирано никакво име на него. And on that pillar should be carved all of the names of the women here tonight. И на тој столб би требало да стојат имињата на сите жени вечерва присутни. That's so good. And the women who are serving Jesus all over the world. И жените кои што му служат на Исус низ целиот свет денес. That is our pillar. Тој столб нам ни припаѓа. That's a little distraction, but it's good to know. Мала дигресија, меѓутоа добар факт, убав факт. Thank you. Right. Moving on then. Servant leaders develop other leaders. Духовни водачи со служителски став обучуваат други водачи. They teach others to lead by example. Ги обучуваат, ги поучуваат другите како да водат преку својот сопствен пример. And they delegate responsibility and authority. Ваквите водачи делегираат авторитет и одговорност. So if we look at Jesus again, И имаме повторно пример од Исус во Библијата. so Jesus released responsibility and ownership in a ministry. Всушност, во неговата служба, она што го правил Исус е ги оспособувал другите да преземат одговорност и на некој начин да го поседуваат тоа начинот на кој што служат. So he took a group of fishermen, farmers, tax collectors, and he turned them into proficient evangelists. Значи, Исус зеде група на ученици кои што беа даночници, фармери, рибари и ги оспособи за служба. Да станат на вистина врвни евангелизатори. So, and also we know that Peter the fisherman became the leader of the church as we Знаеме look at the book of подосна, Acts. токму едниот од тие ученици на Исус стана водач на првата црква во Ерусалим. So there is no excuse for us. Ние немаме Yeah. изговор. Jesus can empower us and enable us. Сите ние можеме да добиеме сила и способност од Исус да го правиме тоа што тој сака да го правиме. And again, we've touched on this a little bit earlier on, but servant leaders think long term. They have what we call foresight. Духовните водачи кои што имаат став на служење, секогаш имаат долгорочна визија. So servant leaders remain focused on the mission. Ваквите водачи остануваат фокусирани, фиксирани на нивната мисија долгорочно.
They think about what will be needed in the future. Тие размислуваат што би било потребно во иднина, They keep a foot in the present, но се присутни во сегашноста and they learn from the past. и учат од минатото. And if we look at Jesus' example from the Bible, И повторно, ако видиме примери од Исус во Библијата, Jesus had a leadership succession plan. Исус во неговата служба го развиваше својот план за идните водачи. He constantly reminded his disciples that he wouldn't always be with them. Постојано ги подсетуваше учениците дека тој нема секогаш физички да биде присутен со нив. He would remain their leader, but he left others to take the ministry Тој forward. секако ќе биде нивниот духовен водач, но секогаш им нагласуваше дека сега после него на нив ќе остане работата. So, what I've been doing is just summarizing some of the examples I think we can learn from Jesus in terms of servant leadership. Значи, она што го правам јас во суштина е го сумирам она што Исус го остави како пример што значи да се биде духовен водач со став на понизност и служење. So, do you want to just read them out again as a reminder? Yeah. Значи сега ова е како сума сумарум на она што досега Кейт го зборуваше. Значи, Исус го балансираше авторитетот и своето служење. Ја балансираше вистината со благодат. Действуваше во понизност, покажа емпатија и сочувство, се фокусираше на другите и нивните потреби отколку на своите потреби. Значи ова важи се за нас како духовни водачи, за сите луѓе, секогаш во фокус му е целосноста на човечкото битие и исцеление, ги инспирира другите, ги охрабрува другите да го достигнат и постигнат својот потенцијал, обучува други водачи и секогаш има долгорочна визија. So, just to conclude, we've been looking now at Jesus as a role model of servant leadership. Значи, досега, како заклучок, ова беше од Исусовиот модел на водство. If I take us back to the beginning of this talk, Ако се вратам на почетокот од моето излагање, we were talking about the role of the church in terms of serving the community ние and зборувавме за society. улогата на црквата во незиното служење во заедницата локална и генерално во општеството. So, as we think about the title of this session, or the focus of this session, as servant leadership as a bridge builder between church and society, И како што нели почнавме на почетокот на цело во ова излагање дека во суштина црквата е градителот на мостовите помеѓу нејзе и општеството. I have two questions for you Во однос на сето ова, јас имам две прашања до вас. to think through and to pray through. Да размислувате и да се молите. What place does servant leadership have as a bridge builder between the church and society in North Macedonia? Кое е местото на црквата како градител на мостови моментално во Македонија помеѓу неа и општеството во Македонија? So, what is your role in terms of servant leadership for building bridges? Која е твојата улога во однос на како служител водач во градењето на овие мостови? And what are the priorities for building bridges between the church and society? И кои се во суштина приоритетите при градење на овие мостови помеѓу црквата и општеството? These are questions for you to think through and to answer through Ова се prayer. прашања кои што нели бараат подолго време размислување и секако молитва. So I'll leave it at that point, but just draw you back to the verses in Philippians about doing nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. Each of you should look not only to your own interests, but to the interests of others. Значи, ве оставам со овие две прашања и сакам да завршам со стиховите од Филипјани 2 глава што ги прочитавме. Не правете ништо од надпревар и од себична амбиција,
туку правете се во понизност, сметајки ги другите за поголеми од себе си. Секој од вас да не ја бара ползата своја, туку ползата на другите. So thank you very much for listening. Thank you. И благодарам што ме слушавте.